Добро вечер, почитувани гледачи, вечерашното ТВ интервју е посветено на една тема која е во медиумите број 1, која овие денови го потресува Балканот, старата дама Европа и целиот финансиски свет. Погодувате станува збор за кризата финансиска што потресува Грција, нашиот јужен сосед, а што ќе донесе она што беше референдум таму и што ќе донесат деновите и месеците што доаѓаат. Вечерва разговарам со мојот и ваш познаник, аналитичарот Сен Вакнин. Добро вечер, господин Сен Вакнин. Добра вечер. Ви благодарам на поканата. Моето прво прашање до вас гласи. Ова е една од многуте финансиски кризи во Грција. Во што е прво незината генеза, а потоа, ако може да објасните, што значи она реченица должен како Грција? Кризата е составена од три компоненти. Првата е неможноста на грчката држава да ги плаќа своите финансиски обврски. Грција треба секој месец да исплатува по 2,2 милијарди евра за пензии и плати во јавниот сектор, дополнително треба да плаќа камати на кредитите и да плаќа за функционирање на инфраструктурниот систем, а дополнително тие немаат пари затоа што собирањето даноци е намалено. Грчката економија е опадната за 26% во последните 5 години, така што со намалувањето на собирањето на даноците, владата нема пари, а со немањето пари, немаат можност да ги плаќаат нивните обврски. Тоа е првиот проблем и е внатрешен проблем на Грција. Второ е кризата на банкарскиот систем. Банките во Грција имаат се помалку пари. До сега имаат примено многу пари од Европската Централна Банка преку Националната Банка на Грција. Но сега, Европската Централна Банка одбива да продолжи да им дава пари и инсистира грчките банки да дадат дополнителни гаранции на ЕЦБ. Така што за многу кратко време, една до две недели, грчките банки ќе бидат целосно без пари, без готовина. Автоматите за пари ќе бидат празни. Тоа е втората криза. Третата криза е кризата на долгот, на кредитите што грчката држава ги земала со декади и не се почнати од денеска. Грција всушност не ги исполнува незините финансиски обврски од 2010 година наваму, повторно во 2012-та и повторно во 2014-та и повторно во оваа година, кога не ја плати ратата на кредитот што го должи кон Меѓународниот монетарен фонд, што стаса на 30 јуни, така што има генерален проблем со долгот, а тоа е поделен на три делови. Има долг кон меѓународните организации како ММФ, Европската Централна Банка и други тела и организации. Вториот сегмент на грчкиот долг е делот што Грција го долг на други нации, на други земји. Например, Грција должи повеќе од 30 милиарди евра на Шпанија. Грција должи пари на Португалија, на Британското Обединетото Кралство, на Германија и на третиот дел што не е мал дел, тоа се 80 милиарди евра, пари што Грција ги има позаемено од приватни инвеститори, од пензијски фондови, од комерцијални банки. Тие долгови мора да се платат. До 10 јули, до крајот на минатата недела, Грција требаше да им исплати 2 милиарди евра на луѓето кои имаат купено обврзници од грчката влада, а таа нема пари. Дали може да ни кажете колков е вкупниот износ на грчкиот долг што треба да биде исплатен до крајот на оваа календарска 2015 година? Грција вкупно должи 340 милијарди евра, што е 180% од нивната економија, двојно повеќе од нивниот бруто национален доход. Од овие пари, 240 милијарди Грција должи на земјите од еврогрупата, на банките, а овој месец треба да бидат платени 6 милијарди евра, овој јули. Другиот месец, други 6 милијарди евра, а до крајот на годината вкупно 30 милијарди евра. Така што, ако Грција
сака да го плати долгот и да биде во состојба да преживе, потребни и се 29 милијарди евра во кеш веднаш и уште 23 милијарди пред истекот на годината, доколку не добијат 56 милијарди евра или 50 милијарди според проценките на ММФ, Грција ќе банкрутира. Дури и да добијат некои пари, потребни им се овие огромни суми, инаку ќе банкрутираат. Се подсетиме дека на последните парламентарни избори во Грција победи левичарското движење Сириза, начело со Алексис Ципрас. Тој во неговата предизборна кампања се сврте против штедењето, потоа да се дадат поголеми даноци за богатите луѓе. Но со ова предизборна програма тој предизвика, така да кажам, едно вознемирување кај меѓународните кредитори. Европската Централна банка веднаш после изборите кога Ципрас ја презеде власта порача дека таа веќе не може да учествува во алиментирањето на грчкиот долг. Дали ова беше првиот аларм во светските финансиски кругови за палење на црвеното светло, на звонење на сите звона дека можно е колапс на целиот финансиски систем во светот? Не, јас не мислам дека ќе дојде до колапс на светскиот економски систем, затоа што Грција е мала земја. Таа е само 1,7% од европската економија. Тоа е ништо. Дури Грција да исчезне утре, никој нема да примети. Проблемот не е Грција како економија. Проблемот е во Европа. Грција е членка во Европа, таа го користи еврото како валута. Ако Грција го напушти еврото, тогаш другите членки како Шпанија, Португалија, па дури и Италија, што е придружна членка, ќе бидат под притисок на меѓународните инвеститори. Тие ќе кажат, ако Грција го напушти еврото и сега плаќа во драхми на место евра, јас не сакам да инвестирам повеќе пари во Шпанија, во Португалија и Италија. Утре и тие ќе го напуштат еврото, и ако тие мене ми плаќаат како инвеститор на место во евро со песози, јас не сакам песози, јас сакам евра. Коалицијата на Сириза не е само лево крило. Всушност, еден дел од коалицијата е десно крило. Тоа се независните Грци и нивната партија. Но точно е дека доминантни фигури во коалицијата се поранешни комунисти, сегашни комунисти и марксисти, како на пример Варуфакис, поранешниот министер за финансии, марксист, сегашниот министер за финансии, новиот министер е се уште член на комунистичката партија. Тој е комунист. Тие го гледаат капитализмот генерално како расипан и злобен и тие мора да се борат против него во име на луѓето. Кога веќе го кажав ова, да објаснам дека разликата меѓу Грција и Европската унија не е толку голема како што пренесуваат меѓу народните медиуми и не е толку голема како што вели Европската унија. Има точно три разлики меѓу Грција и Европската унија. Разлика број 1. Грција сака да почне да ги намалува пензиите на богатите луѓе од почетокот на наредната година, е Европската унија сака пензиите да се намалат оваа година. Втората разлика е во тоа што Грција се согласува. Таа има 6 нивоа на ДДВ и се согласува да ги намали на 3, но инсистира островите да не плаќаат данок. Островите имаат ниско ниво на данок, затоа што тие се далеку и треба да плаќаат транспорт. Велат дека ако плаќаат данок, туристите нема да одат таму. Така што Грција инсистира островите да не плаќаат ДДВ и тоа е вториот проблем. А третиот проблем е инсистирањето на Грција, Европската унија да избрише дел од долгот, непреструктуиран и репрограмиран, не на одолговлекување на долгот на подолго време, не да ги намалат каматите, но долгот да се избрише комплетно. Грција сака од 30 до 50% од долгот кон Европската унија, вкупно околу 150 до 150 милијарди, да бидат избришени, како никогаш да не постоеле. Во светската ранг листа на најзадолжените земји, Грција според некои податоци е на 27-то место. Прва е Америка, втора е Британија, трета е Франција, четврта е Германија. Зошто таму не избиваат финансиски кризи, туку токму во Грција? Има ли тука некоја
скриена игра. Мислам дека е туризмот. Како прво, Грција нема економија. Извозниот сектор е 13% од бруто националниот доход. Во Германија, извозниот сектор е 70% од БДП. Грција нема економија, целата економија се состои од туризам и продавници. Малите продавници продаваат на туристите, така што тоа е пак само туризам. Грција не произведува ништо, не продава ништо, не извезува ништо и нема економија. И тоа е разликата помеѓу Грција и Германија. А на пример, или Грција и Америка. Второ, исто така значајно е дека земјите што ги споменав освен Германија можат едноставно да ги печатат нивните валути. Ако Америка ти должи пари, не е проблем, може да ви отпечати долари и да ви дадат долари. Ако Британија ви должи, ќе се испечатат фунти и ќе ви платат во фунти. Грција не може да печати пари, не може да печати евра. Тие едноставно може да си ги отпечатат парите што ви ги должат едноставно. Грција ви должи пари, но не може да ви испечати евра. Тие мора еврата да ги добијат од Европската централна банка и од други извори. Со други зборови, Грција не ја контролира нивната монетарна политика и не ја контролира политиката на парите. Ако, например, Грција сака утре да отпечати пари да ви плати, по цена да има инфлација како резултат на тоа, сепак тоа не може да го стори, затоа што се во Европскиот клуб, кој не дозволува индивидуални земји да печатат пари. Да се вратиме на референдумот што беше одржан на 6-ти овој месец, грците рекоа во големо мнозинство не на условите што ги поставија кредиторите. Охи. Но што по ваквиот резултат на овој референдум? Кои се вашите прогнози? Како ќе се развива целата ситуација? Повторно ќе кажам. Мислам дека меѓународните медиуми ги мешаат политиката и економијата. Референдумот беше внатрешна политичка игра на Ципрас. Тој мораше да им докаже на неговите противници, опозицијата и меѓународната заедница дека е популарен и е поддржуван. Тој кажува е дека граѓани стојат зад него. Така да, тој го направи референдумот за да им докаже на сите дека тој ги представува грците. Затоа што Европската Унија го тврдеше спротивното. Опозицијата велеше дека повеќето од населението го сакаат еврото и Европската Унија. Ципрас реши да им покаже дека е застапуван од народот и го направи референдумот. Референдумот нема економски последици, ефекти и последици. Тоа е целосна, натрешна работа на Грција. Преговорите со Европската Унија се почнати многу одамна пред референдумот и ќе продолжат и по референдумот. Референдумот само значи дека Ципрас ќе биде помалку флексибилен во својата побарувачка кон Европската Унија. Тој ќе инсистира да се намали долгот, ќе инсистира да презакаже, ќе инсистира да добие 56 милиарди евра, 29 сега, 27 подоцна. Ќе инсистира да не се намалуваат пензиите, да не се зголемува данокот на островите и ќе се чувствува дека грчкиот народ е зад него. Ако како резултат има Грекзит, излез на Грција од Европската Унија или банкрот и банките се национализираат, тој секогаш да каже: не е моја грешка. Народот гласаше на референдум. Јас само направив што тие ми рекоа да правам. Така да, тој има осигурување за тоа што тој многу добро знае дека пресилува Грција да го напушти еврото и банките да бидат национализирани и пресилува да воспостави квази социјалистичка економија во Грција. Тој има јасна агенда каде се тоа води. Јас не мислам дека Ципрас ќе биде разочаран ако резултатите се дека банките се национализирани и како резултат на тоа нема евра. Но да ја подсетам дека Варуфакис, што го спомнавте, марксистот, комунистот, односно, во неговата оставка рече дека она што беше речено не на референдумот, значеше величествено големо да за демократска и рационална Европа. Дали се согласувате со тој негов став? Видете, не е вистина да се каже дека Грција не се обиде. Грција во последните 5 години направи огромни напори да се обиде да се носи со одлуките на Еврогрупата, со ММФ и со Европската централна банка. Барем се обиде. Например, една или две години предходно, буџетскиот дефицит на Грција беше 10%.
потоа 8% од БДП, па 10% од економијата, потоа 8% од економијата. Потоа, минатата година, Грција отиде во плюс, не дефицит. Туку тие се помрднаа од минус 10 во плюс 1,5. Тоа е огромна разлика. Тие отпуштија 30.000 луѓе од јавната администрација, ги намалија пензиите за една третина, така што се обидуваа. Но грчкото општество е толку корумпирано и политизирано. Грчкиот менталитет е толку социјалистички, со други зборови. Државата ми должи и државата треба да се грижи за мене. Грчката економија е толку примитивна, толку непостоечка, дури и со најдобри намери беше тешко. Но има и други држави што се во иста ситуација како Грција во Европа, Шпанија, Португалија, Ирска, Исланд. Овие земји ги присвоја мерките од Европската Унија и од МНФ, ги прифати условите од Европската Централна Банка, имплементираа многу тешки програми. Латвија, Естонија во 2008, например. Можам да ви дадам листа од 20 земји, сите овие ги имплементираа овие мерки. Во Латвија ја скратија јавната администрација и владата за 35% за една година. И сега, после 5 години, сите тие со исклучок на Шпанија, се во многу добра состојба. Економијата, цвета, се функционира, многу вработувања. Така што не е вистина да се каже дека условите на Европската Унија се луди и недемократски услови. Не е вистина. Овие услови функционирале со најмалку 10 земји во последните 7 години. Зошто не со Грција? Сега да се префрлиме малку на атмосферата во Брисел, односно после овие бурни настани со референдумот и одгласите негови, во Брисел, во Европската Унија се запалија некои аларми. Ангела Меркел веднаш отиде во Париз на консултации со Оланд и од тој состанок излезе едно сообщение во кое што можам да го сублимирам во две реченици. Дека е постигната согласност ЕУ да биде солидарна, а Грција да биде одговорна. Како ги коментирате овие термини? Ако сакаме да се концентрираме на политичарите, нема да стигнеме далеко. Никогаш не можете да разберете што тие сакаат, што мислат. А најлошото е во тоа што ни самите тие не разбираат што сакаат, така што тоа нема да не однесе далеко. Тука се тешки и цврсти факти. Грчката економија не е добар вид на економија. Не произведува, продава, нито пак извезува. Грчкиот работник е многу лош работник. Продуктивноста на еден грчки работник е половина од еден просечен европски работник. Но грчкиот работник е платен повеќе од 60% од другите работници во Европската Унија. Платен е повеќе, а произведува помалку. Грчките банки се капитализирани. Грците немаат девизни резерви. Грција има девизни резерви два пати колку Македонија. Македонија има 1,6 милијарди, а Грција само 2,9 милијарди. Македонија има скоро 60% девизни резерви од тоа што го има Грција. Можете ли да замислите? Така што не е проблем на солидарност или демократија и сите други глупости што политичарите постојано ги споменуваат. Проблемот е дека Грција не може да функционира како што е во моментот. Не може да ги враќа долговите за да биде одстранет. Не може да продолжи вака. Мора да ги скрати пензиите, да ја скрати јавната администрација и така натаму. Реформите мора да бидат фундаментални. Ова е тоа што Ципрас одбива да прифати. Тој поднесува предлози последниве 4 месеци и сите од нив се само нашминкани. Добро, ќе го променам ова малку. Она малку, тоа е мала промена. Потребно е да се експлодира нуклеарна економска бомба во Грција и економијата да се промени од корен. Cosmetic proposal. Okay, I will change this a little, I will do this. It's not a little change. You need nuclear bomb in Greece to change the economy from the foundations. А вашите коментари односно констатации за менталитетот на грците, за потенцијалите на нивната економија, за банкарскиот сектор, ме збунуваат зошто тогаш Европа ја држи Грција во своите рамки и не дава она што се нарекува хирушки рез, да рече доста е веќе, не може вака и така натаму.
Европската унија и нивниот пристап до лажни информации за економијата што Грција ги има доставено до нив, за кои грците најмиле меѓународен економски експерт, која фалсификувал економската состојба на Грција и базирано на таа лажно представена економска информација, Грција е примена во Европската унија. Проблемот е во тоа што во моментот кога грците се примени во Европската унија, ќе биде многу тешко да им се скратат привилегиите што произлегуваат од членството и да им се дозволи да излезат од Европската унија. Како што објаснив предходно, замислете дека јас сум инвеститор и дека сум купил државни обврзници од Грција. Кога ги купував, Грција вети дека ќе ми плати 100 евра. А сега, кога Грција ќе го напушти еврото, и ќе ми плати со драхми, што можам да правам јас со драхмите? Не сакам драхми, јас сакам евра. Ако Грција го напушти еврото, на сите инвеститори, на сите банки ќе им биде платено во драхми. Тоа е голема травма. После тоа јас ќе кажам, јас не сакам да давам пари на Шпанија и Португалија или пак на Италија, затоа што утре тие можат исто така да го напуштат еврото и кога ќе го напуштат, ќе ми платат во италијански лири или пак песоси. And if they leave the euro, they will pay me Italian lira, peseta. Сега ова што го говорите, ќе ве подсетам на еден извештај на New York Times овие денови, кој напиша, ако сега Европа не ја казни Грција, тогаш ќе им даде многу лош пример за другите, односно, ќе мора на ист начин да го реши проблемот со долговите на Италија, Шпанија, Португалија. Ако пак Европа не ги примени тие мерки, Њујорк Таймс вели дека Европа ќе, Европската унија ќе се распадне. Не, не. Луѓето ги мешаат Европската унија со Еврозоната. Еврото е валута на 19 нации од 28 членки од Европската унија. Така што еврото не е поврзано со Европската унија. Има многу земји во Европската унија што не го користат еврото. Кризата е во Еврозоната, не во Европската унија. Европската унија не е во ризик. Еврозоната е во минимален ризик. Да повторам, ризикот е дека ако Грција го напушти еврото, други земји ќе бидат под притисок од инвеститорите. Нема да може да продаваат државни обврзници да добиваат пари, нема да може да дадат плати. Нивните банки ќе колабираат. Ова е ризикот, нема друг ризик. Има две решенија. Првото решение е да и се дозволи на Грција да се испечатат нивни драхми, но да го завршат, да го задржат еврото. Така тие ќе останат членка на Европската унија и тоа се вика паралелна валута. Надвор ќе плаќа со евра, ќе ги плаќа обврзниците со евра, ќе го плаќа увозот со евра, ќе купува деривати со евра, храна со евра, ќе плаќа на Европската централна банка и ММВ во евра. Се надвор ќе се плаќа во евра, а се внатре ќе се плаќа со драхми. Пензионерите ќе добиваат пензии во драхми, администрацијата ќе добива плати во драхми и се внатре ќе се купува со драхми. Овој механизам е познат како паралелни валути. Второто решение е Европската централна банка да ѝ каже на Грција да биде надвор од еврозоната. И од тој момент ние од Европската централна банка ќе гарантираме за долговите на Шпанија, Италија, Португалија, Ирска и од тој момент тоа ќе биде долг кон Германија и нема да има ризик за овие земји. Трето решение нема. Grexit. And from that moment we the ECB guarantee the deaths of Spain, Portugal, Italy, Ireland. From that moment, it will be actually the debt of Germany. If they do that, it will become the debt of Germany, and there will be no risk for these countries. There is no third solution. Дали мислите дека Грција е единствен виновник за оваа криза што ја мачи сега неа, или има и други некои странични фактори што ја предизвикувале таа криза? Дефинитивно, не се само тие виновни. Виновни се европските банки што постојано им даваа пари во позајминци и кредити, без проверки во книгите, верувајќи дека за Грција гарантира Европската централна банка. Тие се во еврозоната и тоа е проблем на Германија, а ако има проблем, Германија ќе плати, што всушност на крајот и се случи. Дали знаете дека сите пари што Грција ги прими од еврозоната се искористени за да се исплатат банките? Грција не зеде ниту 1 евро од сите овие 230 милијарди евра. Сите пари внатре и веднаш назад кон европските банки.
Сега Грција должи 2 милиарди на европските банки, а на почетокот беше 100 милиарди. Потоа виновни се и меѓународните финансиски компании кои им помогнаа на Грција да ги фалсификува податоците во официјалните книги. Има многу виновни во целиот случај. International financial companies that helped Greece falsify the books. Many guilty parties. Many guilty. Денес прочитав на интернет некои вести што се доста индикативни. Имено прочитав дека Кина веќе купува некои грчки острови, има дадено понуда за купување на Пирејското пристаниште и така натаму. Дали продажбата на островите, пристаништата и другите инфраструктурни објекти се еден од начините за Грција да се извади од оваа калво која што е западната? Greek had until now two major bailouts. Bailout programs. Грција досега имаше две големи програми за финансиска помош. Тоа значи дека Европската Унија и даде пари на Грција за да преживе. Еден од условите беше дека Грција ќе ги продаде компаниите што се во државна собственост, ќе ги продава акциите што ги има во банките, ќе ги продава островите и ќе ги продава инфраструктурните објекти, како што е пристаништето Пиреја и железниците. Грција се согласи во 2012-та да продава средства во вредност од 50 милиарди, денес има продадено само 2,8 наместо 50. Тие продале само 2,8 и не само што не продадоа, туку купуваат назад. Грчката држава купи назад некои компании. Например, тие ја купија државната радиотелевизија. Прво ја затворија, па по неколку месеци повторно ја отворија. Значи, не само што не ги продадоа пристаништата и другите инфраструктури, туку позајмија нови 50 милиарди евра, што треба да ги вратат на кредиторите. Тие продадоа само 2,8 и искористија дел од парите од европските пари да купуваат компании, што предходно биле собственост на државата. Така што тие не се сериозни во приватизацијата. Грција вели дека не сака да продава ништо во сега, затоа што цените се многу ниски. Велат дека сега се во паник. Да, цените сега се ниски, но во 2010-та цената на пристаништето во Пиреја не беше ниска. Не сакаат да продаваат затоа што таму се вработени нивни роднини, семејства, пријатели, партиски вработувања. They say now it's panic. Веќе се појавија информации дека за 10.000 евра може да купите комфорен стан. Yes, they say now the prices are low. But this is now. In 2010, the price for Piraeus port was not low. They don't want to sell. They don't want to sell because they employ there their relatives, their family, their friends, party, people from the party, political parties and so. Сега да се префрлиме на односите со соседите. Имено, Грција е, така речи, најголем економски инвеститор во Македонија. Да спомнеме рафинеријата Окта, цементарница Усје, Веропулос, Стопанска банка и така натаму. Со какви ефекти ќе се рефлектира таа криза што моментално буи во Грција во однос на македонската економија и воопшто на Македонија? Тоа зависи од тоа што ќе се случи со Грција. Ако Грција повторно добие финансиска помош и ако грчките банки преживеат некако, дури и ако се национализирани, со други зборови, ако Грција избегне банкрот, тогаш мислам дека ефектот ќе биде минимален, рече се никаков. Но ако грчката држава официјално банкротира, тогаш кредиторите, банките, луѓето во Грција, пензијските фондови, другите држави кои имаат дадено пари на Грција, тие имаат право според меѓународните закони да пленат средства што се во собственост на Грција, но се надвор од Грција. Грчките компании и грчката држава имаат свои средства и во Македонија. И овие средства може да бидат предмет во меѓународните судови помеѓу кредиторите кои на Грција и дале пари и грчката држава. Така што Македонија може да се најде ненадено вмешана во состојба да биде вклучена во судски случаи, каде доверители би биле инвеститори, банки и други земји, како Шпанија и Португалија, кои ја тужат Грција, а од друга страна е Грција. Македонија може да се најде во средината на огнот. И овие кредитори може да ги земат наместо парите од Грција, средствата кои тие ги имаат во Македонија, како на пример Стопанска банка или другите капацитети. Тоа нема да биде лесно, но може да произлезат сериозни проблеми. Покрај тоа, јас не мислам дека ќе има посериозни проблеми со финансискиот систем
Јас повеќе верувам на македонските отколку на крчките банки, дури повеќе од други европски банки. Македонските банки се стабилни и добро финансирани. Кога ги спомнате македонските банки, да го цитирам гувернерот на Народната банка на Македонија Димитар Богов, кој изјави дека домашните банки со доминантен странски капитал се заштитени и сигурни, но сепак според вас колку се сигурни штедните влогови на граѓаните од Македонија кои се депонирани во банките што се со претежно грчки капитал? Може ли некој ризик тука? Не, нема ризик за луѓето што имаат депозити во тие банки. Тие може да сменат собственост. Денеска се грчки, а утре може некој кредитор да ги преземе и одеднаш да станат шпански или португалски, како и да е. Само собственоста се менува. Но верувам во безбедноста на депозитите. Но некои земји се многу изложени и се во сериозна опасност поради грчкиот долг, како на пример Словенија. 3% од словенечката економија е инвестирана во Грција, така што Грција и должи на Словенија 3% од словенечката економија. А тука се покренува прашањето за нова Љубјанска банка, чиј дел е Македонска Тутунска банка. Или прашањето за Стопанска банка, на овој или на оној начин. Грчката влада има дел од собствеността на Стопанска банка. Има прашања за другите средства на Грција овде, затоа што грчката влада е вклучена во сите бизниси во Грција, и не може да се каже дека има некоја компанија што е целосно приватна. Нема нешто што е целосно приватно и секогаш ќе најдете некоја вклученост на државата. И доколку грчката држава банкротира, ќе остави правен ефект на грчките средства во Македонија. Но неповолниот ефект нема да биде на ниво на депозити или меѓу мене и вас. Ќе биде на ниво за тоа кој ќе биде нов собственик на ОКТА, цементарницата, УСЈ, собственоста генерално. Holders, not be on the level of you and me. It will be on the level of who will own the bank, who will own the OKTA, who will own, you know, who will own the assets, ownership. Сега да се префрлиме пак малку на теренот на Европа, денови беше актуелно нешто што спрострои по интернет дека французидот Тома Пикети, автор на книгата Капиталот во 21-виот век, во интервју за Цајт, германскиот вестник, вели дека е повеќе од необходно во Европа да се одржи една обшта европска конференција за проблемите на финансиската презадолженост. Затоа што конзервативните мерки на европските политичари се закануваат со деструкција на Европската Унија. Се согласувате со овој французин? It's Тома Пикети. Јас не мислам дека таа ситуација со долгот во Европа не е на степен да се свикува конференција за европската презадолженост. Тоа е конференција за сите земји и тие се согласни, на пример, дека треба да се избрише 60% од долгот или пак 70%. И може да кажат дека од сега сите должиме 30% од предходниот долг. Мислам дека не е дојдено до тоа ниво. Мислам дека ситуацијата денеска е многу подобро од пред 3 години, кога беше многу опасно. Денеска е подобро од едноставна причина, што Европската Централна банка е одговорна за печатење на евра. И таа печати 1 до 3 евра годишно. Тоа значи 1000 до 2000 милиарди евра секоја година и ги пласира тие пари во економијата. Федералните резерви го направија ова во Соединетите Американски држави и ја спаси економијата. Британската Национална банка со печатање на фунти ја спасува собствената економија. Нема причини да предпоставувам дека Европската Централна банка нема да ја спаси својата економија. Од 12 земји кои беа во тешка ситуација во годините 2008 и 2012, вклучувајќи ги балтичките земји како Латвија, Естонија, вклучувајќи Ирска, Шпанија, Португалија, Италија и така натаму. Од овие 12 земји, официјално само две се уште имаат потешкотии. Покрај Грција, тука и Шпанија, која е во многу тешка ситуација, и до одреден степен Португалија, која не е во толку тешка ситуација. Сите други земји имаат растечка економија, исплатен е поголемиот дел од нивните долгови и се во одлична состојба, например, Ирска, Исланд, Латвија, Естонија. Сите со растечки економии и во одлична состојба, така што не гледам причина. Have a growing economies, repaid most of their debts,
and are in excellent shape. An example is Ireland. Ireland is in excellent shape. Iceland is in excellent shape. Latvia, Estonia, they're all with huge growing economies in excellent shape. So I don't see any reason for. Da, no, denoje vidov jedno otvoreno pismo na Estoncite do Grcite in vela deka da će vi pomogneme, no dajte vije imate 2000 evra penzija, a ni imame 500 evra penzija. Kako da vi pomogneme koga vije imate poveće pari, a ni imame pomalku? Yes. Kako ta evropska solidarnost da se... It's not only Estonia. Listen, of the money is coming from 19 countries. Some of this money is coming directly. For instance, Spain is lend money directly to Greece, not through any mechanism, directly. Portugal the same. Da, тоа не е случај само со Естонија. Парите доаѓаат од 19 земји. Некои од овие пари доаѓаат директно. Шпанија, например, ги дава директно пари на Грција. Не преку некаков механизам, туку директно. Португалија исто така. Германија. Зборуваме за 30-40 милиарди секоја земја посебно. Но смешно е дека од овие 19 земји, 7 земји се многу посиромашни од Грција, Словачка, Естонија, Латвија, и тие и помагаат на Грција. Всушност, секој граѓанин од сите овие земји и дава на Грција 450 евра месечно. Тоа е комплетно лудо. Просечната пензија во Грција е се уште 40% повисока од овие земји. Во Грција се оди во пензија со 53 години. Тоа се години за заминување во пензија во многу професии. Сега малко е покачено, сега е 57, но до сега беше 53. Па дури и 57 е малко. Во овие земји што ги споменав, пензионирањето е на 67 годишна возраст. Значи, тие треба да работат 10 години повеќе, за да им помогнат на грците додат во пензија со 57 години возраст. Ќе се одржи дека... Не, не. Тоа е комплетна луд. Не е разумно да се бара од овие земји да дадат пари на Грција доколку Грција не се согласи комплетно да се промени во културата на нацијата. Проблемот не е само економски. Политичките партии треба да се тргнат од економијата, владата да се скуси за половина, да се скратат пензиите на богатите. Дали знаете дека ако сте пензионер во Грција и поседувате стан и имате на сметка во банка милион евра, се уште ќе ја добивате пензија? Таа доаѓа недопрена. Ова е луд систем. Значи, Грција мора да ги скрати пензиите на луѓето кои, да речем, имаат повеќе од 150.000 кеш во банка. Не да им даваат пензија, туку да ја скратат. This is crazy system, you know? So the Greeks must cut the pensions to the people with more than, let's say, 100-150,000 euros cash in the bank. Not to the lead, to cut. Која е вашата прогноза во рамките на Европската Унија овие нелогичности? Ќе бидат наскоро средени? Ќе преземе некоја мерка? Некој во Европскиот парламент ќе се побуни? Еврото е лошо дизајнирано. Во Европската Унија не можете да земете секакви видови на држави, богати и сиромашни, земји со многу извоз или пак без извоз, земји со лош менталитет и послаба продуктивност или пак земји со висока продуктивност, како например во Германија, каде просечниот работник произведува 100.000 евра годишно. Не можете да ги земете сите овие целосно различни земји и да ги ставите заедно во една валута. Не се прави тоа. Тоа е голема грешка. Порано или подоцна, послабите членки ќе повлечат надолу и ќе направат хаос во проектот. Правилниот начин да се направи, тоа е група на богатите земји, основаат валута, и потоа оваа валута, чекор по чекор, еднаш во 10 или 20 години примаат нова членка. Полека, но не вак одеднаш 19 членки во 5 години. Тоа е лудо. Погледнете ги Соединетите Американски држави. Тие имаат валута која се вика долар. Тоа е валута во 50 држави. Тоа е исто како Европската Унија. Но стартуваше така. Тие почнаа со 13 земји. Сите тие земји беа богати. Масачусетс, Нью Йорк, тоа се богати земји. Основаа валута само за нив. Полека-полека им требаше 150 години. Последната земја беше Хавај, тоа беше во 1995 година. Една по една ги примаа земјите, ја изградија валутата за 150 години.
Не можете веднаш да декларирате валути да ги земете Грција и Германија во ист клуб. Тие не припаѓаат во ист клуб. Значи, проблемот е со дизајнирање на еврото и тоа е фундаментално. Еврото мора да се промени, не Грција. Еврото не треба да биде само валута, туку да биде валута која сите земји може да ја користат без ограничување. Црна Гора и Косово користат евра. Од утре може да кажеме Македонија да користи евра. Секоја земја може да користи евра, но тоа да биде нејзина одговорност. Тие ја менеджираат ситуацијата, тие најдобро знаат. Може би утре еврото не е најдобро за нив да влезат или излезат од еврозоната, освен мала група на земја, 7 до 10 земји. Скандинавски земји, Германија, па дури и Франција, кои го имаат еврото како валута. Совршен пример е американскиот долар, што се користи како валута во Америка, но се користи уште во 23 земји како основна валута. Америка не е одговорна ако тие сакаат да користат долар. Ваше проблемот, користете го. Except small group of 7, 8, 10 countries, Scandinavia, Germany, maybe France, and so on. This group of countries, they have the euro as currency. Example, perfect example is US dollar. US dollar is used in the United States as a currency, but is used in another 23 countries as a currency peg. The United States is not responsible. They want to use dollars. Your problem. Your problem. Use. Vaknin, pri kraju sme na ovaj razgovor, dosta je dinamičan i interesan. Me interesira jedno ovakvo prašanje. Вие како аналитичар сте познат дека сте и добар прогнозер. Се сеќавам на еден ваш текст 98-ма, во дневник ми се чини го прочитав, дека ја најавивте кризата што изби 2008-ма, хипотекарната криза во Америка, па се префали во Европа. При крајот на овој разговор, имаме впечаток дека овие финансиски кризи се јавуваат циклично. Можете ли за гледачите на емисијава да ја чујат вашата прогноза? Колку ќе трае оваа криза? Кога и како ќе се појави следната и каде? If the euro disappears tomorrow, ако еврото утре исчезне, нема да настанат сериозни економски компликации. Може би 2 до 3 години ќе има хаос додека се сменат валутите, но нема да има основни економски последици. Напротив, мислам дека ќе биде добро за еврото. Јас не го гледам еврото како најголема криза. Мислам дека има поголеми закани за кои зборувам веќе 6 години, дека економијата на Кина е пирамидално дизајнирана шема. Кина е изградена врз тотален фалсификат и еден ден нивната економија ќе се распадне комплетно, ќе биде изложена како една голема лага. Мислам дека тие денови доаѓаат, значи ова е големата економска криза и ќе има огромен цунами ефект во целиот свет. Ова е број 1. Број 2 е во Европа. Се додека останат да го користат еврото како валута, ќе продолжат да имаат нестабилен банкарски систем. Значи, не економска стабилност. Генерално, европската економија е во добра состојба, но банкарскиот систем во Европа е во многу опасна ситуација и доколку еврото продолжи да биде валута како што е досега, банките наскоро ќе ја платат цената. Јас предвидувам банкарска криза во Европа, економска криза во Кина и нејзиниот огромен ефект на светската трговија, берзите и цените на недвижностите. Јас мислам дека се во ова ќе се случи оваа година. Оваа година ќе видиме економски колапс на Кина и пропаѓање на една голема европска банка, која со себе ќе повлече надолу и други банки. За жал. Пред 2-3 месеци, зошто? Грците не ме препознаваат. Немам никаква економска функција. Патувам таму инкогнито. Пред некој ден бев контактиран од кабинетот на премиерот на Грција за некој невообичаен настан. And I believe this year we will see the collapse of one major European bank. One, I don't know which, major European bank, which will drag with it other banks, unfortunately. На крајот едно вакво прашање. Вие како Вакнин, сте човек кој патува, кој среќава луѓе. Кога последен пат сте биле во Грција? 2 months ago, 3 months ago. Why? Како, на каков прием наидувате таму? Дали ве препознава, дали ве прашуваа за совет? The Greeks? Да. No.
I don't have any economic standing there. I don't know. Odite incognito, nekako. Yes, I go incognito. Uh-huh. I want to feel the pulse of the. Yesterday I was contacted by some friend of the Prime Minister there for something, but it's an unusual event. Dobro. Yeah. Ima li neko prašanje što ne bi go postavi u ovo intervju, a bi sakle da go odgovorite? Сакам само да кажам дека проблемот не е во грчкиот работник и неговата мразеливост. Напротив, мислам дека тие се најработливи во Европа и работат повеќе од германецот, но не се продуктивни и системот во кој што работат не им дозволува да бидат продуктивни, затоа што има многу бирократија и политичка вмешаност. Во оваа смисла, до одреден степен, Македонија има што да научи од многу лекции од својот сосед, затоа што ги прави истите грешки. Но наскоро. Но ако продолжиме со некои од економските политики и ако не го промениме менталитетот и ако не ги извадиме политичките партии од економијата, што е најглавно, на крајот ќе се најдеме во ситуација како што се сега тие. But if we continue with this with some economic policies and if we do not change mentality and if we don't take the political parties out of the economy, which is the main thing, then yes, of course, we will end up the same. Тоа не гледа че ова беше интервјуто со нашиот и ваш пријател Сем Вакнин. Thank you. Зборувавме за она што се случува во Грција и неговата последна порака е да ги воочиме нивните грешки за да не се повторат кај нас. И благодарам на вниманието и доведување до следната прилика.